Пожарникарите во територијалната противпожарна единица од Виница со нова опрема дизајнирана по австријски терк. Умбер Шнајдер, собственикот на австријската текстилна компанија Текспорт, која работи во индустријската зона во Виница, со донација за територијалната противпожарна единица од овој град, со што ја искажа својата благодарност за подршката од општината и градоначалникот Дончев во досегашната реализација на оваа странска инвестиција, која што успешно работи на територијата од општината и вработува лица од повеќе градови од истокот. Компанијата Текспорт почна со работа минатата година и како една професионална и успешна компанија го покажува тоа со текот на работењето кај нас во општина Виница. Овде се вработени некаде околу 150 луѓе, а денес и на дело покажаа дека се и обштествено одговорна компанија со донација на 12 заштитни одела на нашата противпожарна единица. Сакам да упатам јавна благодарност до компанијата Текспорт и до собственикот на компанијата господин Отмар Шнајдер. За командирот на единицата Станко Спасов, опремата е од посебно значење, бидејќи таа е комбинирана за интервенции во пожари, поплави, сообраќајки, за интервенции на отворен простор. Сакам да упатам јавна благодарност до господин Шнајдер и компанијата Текспорт, што ни овозможи да ни даде одела за лична заштита на вработените во противпожарната единица. Во овие одела најповеќе ќе користиме за пожари во урбана средина, со тоа што овие одела може да ги користиме и за пожари во отворен простор, за интервенции при сопрекјајки, при поплави и така натаму. Австријската текстилна компанија Текспорт со работа во индустријската зона во Виница стартуваше минатата година како странска инвестиција со капацитет за 200 вработени. Како текстилна компанија со фабрики во повеќе земји, заштитен бренд и мешиењето на висококвалитетна опрема за пожарникари која се извезува во повеќе земји ширум светот.